Скопјани 4 години секој ден живеат во хаос, преполни контејнери, нечисти улици, јавен превоз во колапс. Главниот град е во заложништво на неспособноста на ДПМНЕ и нивните кавги со Даниела Арсовска. Прашањето е дали ДПМНЕ свесно го остава ѓубрето во Скопје на улица. Очигледно игрите со ЈСП и комунална хигиена се политички пресметки врз грбот на скопјани. Во комунална хигиена 4 години претседателката на управниот одбор е кадар на ВМРО-ДПМНЕ Јулијана Спировска. Сега ДПМНЕ ја надградува со советничко место во општина Бутел. За што? За нечисти улици или за реализација на партиските директиви? Ѓубрето рабира на улиците на штета на скопјани. ЈСП тоне во долгови, автобуси нема, учениците не знаат дали ќе стигнат на настава, граѓаните не можат на време да стигнат на работа, на пазар или било каде. 4 години ВМРО-ДПМНЕ има мнозинство во советот, има претседавач со советот, но 4 години водат инаат со Арсовска и не носат одлуки, а сметката на тоа ја плаќаат граѓаните. ВМРО-ДПМНЕ раководи со управниот одбор на ЈСП, но и со сите управни и надзорни одбори на јавните претпријатија во Скопје.